Земјоделците од Богданци повторно без вода. Вентилот за наводнување од браната Палјурци е затворен, бидејќи нивото на акумулацијата пак е на минимум. Земјоделските површини се оставени во немилост откако е сопрен доторот на вода во Палјурци од изворите кај Ѓавато. Производителите реагираат дека ќе им се исушат посевите, бидејќи температурите се многу високи. Истиот проблем Палјурци го имаше и на почетокот на месецот поради брзото сушење на езерото. Во опасност беа доведени не само опстанокот на засадените ниви, туку и биодиверзитетот во езерото. Треба, нормално дека треба да пушта. И има систем, значи, преку Ѓавото за Дојран, што е системот. Треба да се пушта, бил во некој, имам информација дека бил во некој преговор, дека од вчера требало да се пушта браната да се наполна за вода. Али гледам дека не е оште во функција стапано, дека е пуштено. Сега тие политичарите треба да се решат проблемот. Иначе катастрофа, погледни се, цело поле е катастрофа. Се што имаше производство, се се. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство велат дека се запознаени со моменталната состојба со хидросистемот Палјурци во Богданци. Велат дека ќе превземат мерки за брзо решавање на проблемот. Министерството за животна средина пак, кое управува со системот Ѓавато, информира дека доторот на вода во Палјурци е прекинат бидејќи се исполнил минимумот во езерото со кој што е безбеден живиот свет. Не кажаа дали повторно ќе се пушти вода кон браната, со оглед дека земјоделците немаат за наводнување.